Благоја Груевски подготвува нова песна со која што во месец октомври ќе настапи на Роса Фест. Тој вели дека станува збор за преубава песна, додавајќи дека содржината на истата гледачите ќе ја чујат на фестивалот. Моја Калина, мома најлична, ќе те земам, млада невеста. Моја Калина, песна убава, песно моја, лек за душава. Познатиот фолк пејач Благоја Груевски подготвува нова песна која што ќе биде наменета за фестивал. Благоја при неговото интервју за ИНТВ истакна дека станува збор за прекрасна песна со која ќе настапи на годинешното издание на Роса Фест. Веќе се спрема нова песна, која требаше да излезе пролетва, меѓутоа ја оставивме за Роса Фест, кој ќе се случи во октомври, кон крајот на октомври. Тоа е една преубава песна, да не откривам содржината, меѓутоа вашите гледачи ќе ја чујат на Роса Фест 2018. Интересно е тоа што годинава фестивалот ќе биде комплетно во живо, а на истиот е планирано да настапат бројни познати музички имиња од нашата естрада. Оваа година се планира фестивалот Роса да биде комплетно во живо. И затоа што е, мислам дека е јубилеен фестивал и јубилеј на Радио Роса, така што луѓето од Радио Роса подготвуваат навистина спектакл со врвни имиња од македонската естрада. Благоја летото ќе го помине во нашата земја и ќе одмори од турнеите, бидејќи периодов е доста ангажиран со настапи во Македонија, најчесто на фамилиарните прослави и народни собири. Моја Калина.